posle godina dena slušanje što kažuval i što mislel ministarot za finansiji za svojot šef, наеднаш го видовме тоа што сите знаеа дека ќе се случи. Министерот кој велеше дека немаме за леп, а јадеме чоколадо, покажа дека и тој веќе мора да го напушти бродот што тоне. Изгоре кесето, па кумот заминува. Само знаете што, во оваа приказна тие сакаат вакво нешто. Кумот Ставревски да замине, ама долгот да остане на сите вас. Долг кој во 10 години го дуплираше. Нема да може така. Нема да може така, граѓани на Македонија, затоа што секој носи одговорност за ова што и го направи на Македонија во овие 10 години. Но покажува и овој последен пример. Одлуката на Ставревски да го напушти Груевски во моментот кога кулата карти се руши, покажа дека и на сите во ВМРО ДПМН им е јасно, режимот заминува, крајот е на повидок. Меѓутоа, нашата задача не е завршена. Ние кажавме, нема да запреме додека не ја исполниме нашата заедничка цел за оваа Македонија. Слободни граѓани, правда за сите, криминалците во затвор, а парите назад во Македонија. Тоа се нашите цели. Денеска да подсетиме дека 8 месеци Уставниот суд го држи во фиока Законот за специјално јавно обвинителство. 8 месеци! Ако га му требаше на Груевски смоквин лист за да си ја покрие срамотата и да покаже дека не можел да оди на избори, оти друг тоа му го кажал и друг место него одлучил, за 7 дена одлучија побарањето на ДУИ. 7 дена за она што го бара ДУИ и ВМРО-ДПМН е 8 месеци молк за она што го чека целата македонска јавност. Тоа не е правда. Тоа не е уставен суд. Тоа не е почитување на уставот и законите во една држава. И затоа и од Прилеп да порачаме дека бараме Уставниот суд да прекине да се заканува на специјалното јавно обвинителство од единствените луѓе кои се плашат од обвинителството, се оние кои беа фатени 100-0 во криминал, во уцени, во изборна кражба, во тортура, во криење на убиство. Тоа ли се луѓето кои сакаме да ја водат Македонија?